Православните верници денеска го слават еден од најголемите христијански празници Водици. Во дворот на црквата Свети Атанасие во Брвеница се собраа голем број граѓани. По Светиот крст во ладните води на црковниот базен скокнаа тројца момчиња, а најсреќен беше 23-годишниот Даниел Јандриески. Јас сум Јандриески Даниел, имам 23 години, тука сум од Брвеница и ова ми е прв пат да скокам по крстот. Многу ми е мило што го фатив крстот, пред се заради среќа, и лазим на сите христијани денеска, им посакувам многу среќа, здравје, беричет и Господ да ги благослови. Верниците си посакаа среќа, здравје, благодет, со надеж традицијата да ја продолжат младите генерации. Е, му честитам. Честито нека и кончето. Како член на црковниот одбор за село Брвеница, му честитам и му посакувам се најдобро во животот, а на сите православни христијани им го честитам Богојавление. Бог се јави. На помош нека е Свети Јован. Го празнуваме денеска сите верници, стари, млади, сите сме на нога стегнати. Директно на Свети Јован му пожелуваме добра желба, на децата што скакаат успех и среќа во годината, се најубо. Можем да кажем дека е многу фино, радосно е, крстот го фатија од младите, како се викаше, Горан, Даниел, од Горан Мевсе. Среќно се осеќам. Селото е прекрасно. Единствено село што ваков собир, можем да кажам, е убав. Убав ден за многу години да е, традицијата да продолжи, млади да продолжат, се за убаво да биде. Тоа е. Вие што ќе посакате еве денеска? Па на сите им посакуваме среќа, радост, поубава година. Најбитно е традицијата да продолжи. Вака да се собираме. Централната прослава на Водици денеска беше во соборниот храм Свети Кирил и Методи. Масовни празнувања имаше и низ сите населени места во Полошко.